Малите проекти за општините од сливот на река Брегалница зафатени со поплавите во 2015 година се однесуваат на санација и дислокација, регулација на речни корита и рехабилитација на просторот од штетите настанати од поплавите долж реката Брегалница. Општина Кочани ќе направи санација и дислокација на десниот колектор во село Оризари со средства донација во вредност од 1 837 000 денари. Општината Пробиштип ќе изврши регулација на река Киселица со вкупна вредност на проектот од 3 420 000 денари, од кои дел се донација, а 765 000 денари се кофинансирање од општината. Општините Зрновци, Виница и Берово ќе работат на рехабилитациони работи на штетите настанати од поплавите во басенот на река Брегалница. Секоја од овие општини покрај донацијата ќе учествува и со сопствени средства, и тоа 400 000 денари општина Виница, 304 000 денари општина Берово и 103 000 денари општина Зрновци.